Климата нема милост. Суши и поплави му се закануваат на регионот. Ова го покажале деталните истражувања за водите и температурите на студенти и професори од УГД во соработка со нивни колеги од Универзитетот во Аризона. Таа анализа ни укажува на некои трендови што се малку повеќе загрижувачки за Република Македонија во однос на зголемувањето на температурите и намалувањето на водените ресурси во Македонија. Во исто време, самата анализа ни укажува дека зголемена е веројатноста од поплави, што веќе го гледаме тоа, намалување на вкупната количина на врнежи и протоци во реките. Ова денес детално им беше презентирано на студентите на УГД во склоп на соработката меѓу двата универзитети. Планови за нови истражувања и проекти меѓу Штипскиот и Универзитетот во Аризона има уште многу. Веќе работиме на некои идеи со деканот Каров за соработка во областа на земјоделието, односно користење на материјалите што се добиваат од преработката на ориз, да бидат искористени во други цели, значи да не бидат третирани како отпад, него како материјали за производство на висококвалитетни други материјали, ево така да се изразам. Освен ова, УГД и Универзитетот во Аризона во иднина ќе соработуваат и на трудови посветени на отпадот и водите.